Оваа година купи куќа, купи стан, е подобар од претходната секако, има значително подобри услови и нови поволности и затоа сакаме да ги представиме на граѓаните. Најважно, намалена е каматната стапка на проектот на 2,9% за првите 3 години и 3,9% за четвртата и петата година. Ова се меѓу најповолните услови во моментот на пазарот и само по овој основ граѓаните заштедуваат дури до 1300 евра на камати.